Ајде со мене на концерт на Дуа Липа и Шон Мендес во Приштина. Се спремивме и тргнавме да фатиме бесплатен автобус кој што беше организиран од Sunny Hill и не остави директива на фестивалот. Леле, кога стигнавме, бевме воодушевени од тоа колку е само естетично и таман за правење на фотки за на Инста. Нормално мораше да се изнасликаме и веднаш после тоа се упативме кон сцената каде што имаше гласна музика. Додека бевме таму, случајно ја забележав Дуа Липа. Hello! Она така најлабаво си уживаше, си слушаше музика. Во тој момент исто така перформира доста артисти на бината. Иако ни беше преубаво, ние огладневме и мораше да отидеме да каснеме нешто. Налетавме на хот-дог со крцкав кромит и беше доста специфично затоа што прв пат пробував нешто со ваков вкус, а исто така земав и палачинка. Одиме во таен дел, односно дел за VIP личности, ние како VIP тука. Нај VIP фаци, мислам. Нај, еве, вака изгледа behind the scenes. Си се позициониравме и си фативме добро место за концертот на Шон Мендес. Нема што да ти објаснувам, само ќе те оставам да слушнеш колку е талентиран човеков. Јас му се восхитувам на Шон Мендес како може да звучи уште подобро во живо отколку што на Spotify. Мислам, и на Spotify е феноменален, ама во живо не остави сите во шок. Но освен Шон Мендес, друга личност која што дефинитивно не шармираше беше Дуа Липа. Значи, не знам од кај да почнам. Сценски настап, изглед, колку аутфити промени, гласот, леле, предобра е. И имаше еден многу сладок момент на сцена кој што мора да го видиш. To say for this next song, I feel very, very proud to introduce my number one inspiration to the stage, my dad. You guys know. Имав интересен момент каде што ми пријде рандом девојка која што танцуваше со мене. Вау. Вау. Партали! Вау. Ова е огромен благослов затоа што искуствово ќе го памтам цел живот и најблагодарен сум на цел свет што можам вака да патувам, да ви снимам видеа и да ве носам со мене и да ги споделувам моите искуства со вас. Фала ви за се. Ве сакам.